30 случаи на грип во Куманово евидентирани се од 31 март до 6 април годинава, а на ниво на државата пријавени се 319 случаи на групни пријави за заболени од грип, односно заболувања слични на грип, за 37,6% помалку во споредба со претходната недела, покажуваат податоците на Институтот за јавно здравје. Во однос на возрастната дистрибуција, 174 лица се на возраст од 15 до 64 години, 60 кај деца на возраст од 5 до 14 години, 43 кај лица на возраст над 65 години и 42 се регистрирани кај деца на возраст до 4 години. Највисока инциденца се регистрира кај децата на возраст од 0 до 4 години. Според податоците на Институтот за јавно здравје, во јануари годинава биле евидентирани 7710 случаи на грип, во февруари 11210, а во март 5067 случаи. Мислам дека е завршена сезона на грипот, има спорадични случаи, али сосема мал број, да речеме. Еден пациент на ден, два, на 50-60 и така. Така да треба да се плашеме сега од и така. Може и преку лето грип негде да падне, ама ете така, ова време мирно е. Беше малку, она личеше како на корона, со високи температури, со повеќе денови траење, значи и со терапија и без терапија траеше околу 10 дена, даваше, значи, губи на апетит и али сезонски грип и така во подешок, малку потешко поминуваше, повеќе требаше ангажман и на младежни лекари и на пациентите тоа. Министерството за внатрешни работи соопшти дека вчера на граничниот премин Табановце полициски службеници од секторот за внатрешни работи Куманово и социјални работници презеле мерки за сузбивање на асоцијална појава питачење. Според надлежните, во 17 часот од слобода била лишена 22 годишна кумановка поради сомнение за сторено кривично дело. По документирање на случајот ќе биде поднесена соодветна пријава, информира МВР. Општина Куманово од вчера почна да упатува опомени до сопствениците на хаварисани, неисправни или нерегистрирани возила паркирани на јавна површина во градот. Како што е посочено во соопштението, се повикуваат сопствениците на ваков вид возила да се обратат до секторот за инспекциски надзор со цел возилата бесплатно да им бидат транспортирани на соодветна локација. Во спротивно, доколку сопствениците не постапат согласно со бараното, против нив ќе биде поднесена пријава за сторен прекршок според Законот за безбедност на сообраќај на патишта, според Законот за јавна чистота и Законот за управување со дополнителни текови на отпад, стои во соопштението. Одделот за внатрешна контрола, криминалистички истраги и професионални стандарди при МВР до надлежното основно јавно обвинителство Куманово поднесе кривична пријава против едно лице поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело несовесно работење во службата, соопшти Министерството за внатрешни работи. Според МВР, пријавената референт за управни работи во одделението за управни работи Куманово на 20 декември минатата година извршила продолжување на регистрација на приколка Тирсан и на патничко возило Шевролет Калос и покрај тоа што не биле исполнети законски препишаните предуслови за продолжување на регистрацијата, односно двете возила немале поминато технички преглед. Исто така на 27 декември минатата година пријавената извршила продолжување на важноста на регистрацијата на патничко возило Opel Corsa и покрај тоа што подносителот на барањето не приложил важечка лична карта, односно приложил истечена лична карта, што е и еден од условите за регистрација на возило. Продолжувањето на регистрацијата пријавената го извршила во периодот кога користела боледување. Одделот за внатрешна контрола, криминалистички истраги и професионални стандарди против пријавената поднесе предлог за поведување на постапка за кршење на работниот ред и дисциплина и изрече задолжителна мерка за отстранување на работно место, суспензија до завршување на дисциплинската постапка. Обележувањето на пешачките премини се спроведува со цел поголема безбедност на пешаците во сообраќајот. Хоризонталната сигнализација во градов и приградските населби годинава ќе се обележува со 2 милиони денари средства одвоени од буџетот на општина Куманово.
При редовното обележување на пешачките премини, приоритетни секогаш се улиците во близина на училиштата и градинките. Обележувањето на хоризонталната сигнализација е во надлежност на јавното предпријатие Чистота и зеленило. Ние имаме делегирана надлежност и по програма на општина Куманово и ја работиме и сме задолжени за хоризонтална сигнализација. За таа цел и намена имавме определено минатата година 2 милиони денари во програма. Потоа имаше ребаланс со оглед на големиот опфат на пешачките премини и сите останати елементи кои се под нас. Имавме ребаланс плюс дополнителни 1.500.000. Ова година имаме повторно определено 2 милиони денари. Значи, самата хоризонтална сигнализација опфаќа фарбање на пешачките премини, на шрафираните острва, исцртување на полни испрекинати коловозни ленти, означување на автобуски постројки и ги опфаќа и централното градско продречје и приградските населби и сите оние пешачки премини околу училиштата во цело Куманово, како и предверските објекти. Овој тренд ќе продолжи. Значи, ние имаме специјализирана екипа за таа работа, која се обучува, имаме и специјализирана машина. Според сите параметри станува збор за одлично одбележување. Тука наидуваме на известен проблем со фарбата, односно бојата која набавуваме. Минатата година, под тендерска постапка, набавиме солидна боја, меѓутоа самата има многу мал век и избледува. Оваа година сме во план и веќе сме во постапка на еден посебен тип на одбележување, ќе видиме дали ќе го спроведеме, на принцип на пластика. За таа работа ќе обучуваме екипата и ќе продолжиме да одбележуваме поквалитетно, како би можеле да го заштитиме населението, а и самиот сообраќај. Територијалната противпожарна единица Куманово во текот на изминатата ноќ бележи 2 интервенции. Пожарникарите во првиот случај гаселе сува трева во атарот на село Скачковце, а втората интервенција била на опожарен оџак на семена куќа на улицата Иго Тричковиќ, информираат од регионалниот центар за управување со кризи. И во двата случаи се уште не е позната причината за опожарувањето. Бројката на лицата со дијабетес постојано расте. Доколку се прави скрининг за рано откривање на болеста, тогаш би се добила пореална слика за бројот на заболени пациенти од дијабетес, смета председателот на Сдруженијето на дијабетичари од Куманово Зоран Бојковски. Според информациите со кои што располага Бојковски, во идниот период на ниво на државата ќе бидат набавени дополнителни бесплатни сензори за мерење гликемија во крвта кај најмладите пациенти. Медицинските лица велат дека посебно последиците од короната наамо се и кај помладото население е зголемена бројка, да не зборуваме за возрастните, така да веројатно со натамошното ангажирање наше ќе успееме да ги натераме луѓето да прават скрининг за дијабетес за да дознаат, затоа што голем дел од лицата и не се откриене затоа што не биле на преглед, токму за тоа и таа бројка е каква што е. Да, имаме ветување ќе се зголеми за децето до 18 е зголемена бројката и до 25 години. Се надеваме дека за сите тип 1 лица ќе бидат обезбедени, меѓутоа веројатно во текот на овој наредна година, така е договорот и во она што од Министерството има информација дека сензорите ќе бидат обезбедени за сите лица со тип 1, кои што се околу 3.500 во државата. Употребата на сензорите има повеќекратни придобивки. Овозможува постигнување и одржување на гликемијата во секое време, превенирање на компликации од дијабетесот, оптимизирање на способноста за учење кај младите луѓе со дијабетес, а исто така се овозможува родителите да ја мерат ноќната гликемија на децата без да мора да ги разбудат. Воедно, системите алармираат и превенираат акутни состојби кај дијабетесот, како хипогликемија и хипергликемија. Во просториите на општина Куманово се одржа работен состанок во рамки на проектот Регионално партнерство за подобро спроведување на зелената агенда на локално ниво, финансиран од владата на Швајцарија. Според информациите од официјалната веб страна на општина Куманово, на состанокот присуствувале представници од Центарот за климатски промени, Националниот ромски центар општина Куманово и јавното предпријатие Чистота и зеленило. Општината е партнер на проектот каде што ќе се реализираат активности со директен придонес
придонес за подобро спроведување на барањата од зелената агенда. Како дел од напорите за поефикасно спроведување на овие политики на локално ниво, беше идентификувана темата управување со отпад. Во таа насока се дискутираше за чекорите кои локалната самоуправа ќе ги преземе во однос на ова прашање и приоритетните акции во соработка со јавното претпријатие и граѓанските организации. Констатирано е дека мора да се подигне свеста на граѓаните, како и да се зајакне контролата на инспекцискиот надзор, наменета за сите оние кои не постапуваат согласно со законските одредби. Ученици од 6-то оделение во основното училиште 11 октомври ја посетија Националната установа Музеј Куманово, објави училиштето. Кустосот на музејот Фросина Лазаревска редоследно хронолошки им ги појасни експонатите со нивната символичност и намена. Учениците поставуваа разновидни прашања за природата и функцијата на археолошките наоди, за оружјето и предметите кои потекнуваат од периодот помеѓу двете светски војни, за фотографските записи и за етнографските обележја на претходниот век, стои во објавата. Целта за изведување на посетата е промоција на материјалната и духовната култура која останала во наследство од нашите предци и кревање на свеста за грижа и заштита на културното наследство. Министерството за внатрешни работи ги известува граѓаните дека секторот за компјутерски криминал активно презема мерки за истраги и исправување со фишинг напади кои имаат за цел да ги измамат граѓаните и да ги добијат нивните лични или финансиски податоци. Фишинг нападите најчесто се изведуваат преку лажни електронски пораки, веб страници или пораки на социјалните мрежи кои изгледаат како да доаѓаат од доверливи извори како што се банки, државни институции или познати компании. МВР апелира до граѓаните да не се отвораат линкови или прилози од сомнителни е-пораки, да се проверува адресата на испраќачот, официјалните институции и компании користат службени домени, да не се внесуваат лични податоци на сомнителни веб страници, да се користи двофакторска автентикација за дополнителна заштита на сметките и да се пријават сомнителни пораки кај надлежните институции или во банката.